Продолжува импресивната серија на младиот 9 годишен кикбоксер кој што е по потекло од Берова живее во Германија, Кристијан Воденски, кој што го освои Кнежеството Монако. Воденски одбрани титулата во граплинг на Нага во Монте Карло во Кнежеството Монако во категоријата до 26 килограми во Expert G1 класата. Тој беше подобар од својот противник Бен Стюарт. Македонецот кој што има 9 години и едва 22,5 килограми славеше во борбата против двајца своји противници кои што беа потешки од него во дисциплината граплинг, додека во дисциплината ноги освои сребрен медал. На овој нага шампионат за ММА борачи учествуваа околу 300 надпреварувачи. Минатата година и во Париз Воденски во оваа категорија беше прв. Ова е одличен успех за Воденски, мајки предвид дека пред неполн месец освои бронзен медал на 32-тиот национален Јохан Гелц Гедехнист турнир во борење грчко-римски стил, каде што Кристијан настапи во категоријата до 25 килограми, а иако имаше 23 килограми, успеа да го освои третото место.